Од денеска започна уписот на новите правачиња во основните училишта за учебната 2020-2021. Во основното училиште Марина Попиванова на првиот ден од уписите се јавија сите дечиња кои со покана уредно беа поканети од страна на училиштето, а директорот Благој Петров информираше дека се почитуваат сите протоколи за заштита од коронавирусот, односно при влегување детето и родителот задолжително носат заштитна маска и на влезот во училиштето се дезинфицираат. Со ово училиштето се очекува да го потполни бројот на слободни места, односно да се запишат 66 нови правачиња. Со одлуката на владата, со препораката исто од МОН, значи од денеска, од 1 јуни, започна со упис на првачињата. Значи, по самиот протокол што е даден од Министерство за образование и од владата на Република Северна Македонија, значи во нашето училиште се спроведени и се запазени сите мерки што ги бара. Значи, за заштита на самите деца, на родителите кои што доаѓаат, на вработените, на комисијата, значи, со сите да носат заштитни маски, со антибактериски средства, со време траење, значи точно со паузи и со сето тоа што е дадено со препораката, уписот на правачињата тече во најдобар ред. Во однос на останатите ученици, Петров информираше дека онлайн наставата успешно се реализира во училиштето и дека истата ќе заврши на 10 јуни. Завршните свидетелства ќе ги добијат само деветоодделенците, поради тоа што треба да се запишат во средното образование. Сликањето за таблоа на полуматурантите поради вонредната состојба во државата, предизвикана од ковид-19, е одложено, додаде Петров.